Добра вечер, почитувани гледачи. Јас сум Драган Милосављевиќ, а вие следите емисијата Заспи. Ако можеш и натаму тешки температури во Македонија, мора да се признае дека тешко се диши навечер за преку ден да не зборуваме, но ќе издржиме, нема избор кога е ладно, па се жалиме дека многу ни е студено, не може да му се погоди крајот на македонскиот човек. Морам да го спомнам настанот што ја потресе целата светска јавност денеска, она злосторство во град во Австрија, каде што поранешен ученик уби десетина ученици и наставници во едно средно училиште. Уште еден доказ дека не сме сите баш со како што треба во главите. За жал, искрено, секогаш кога ќе дојде до ваков настан се прашувам какви се тие луѓе што можат да направат вакво нешто, но само ако се сетиме на Белград и на оној Кецмановиќ кој што на само 13 години направи вакво злосторство, едноставно човек може да остане без зборови и да си посека на себе и на своите да бидат на безбедно, бидејќи наистина не знаеме какви луѓе има околу нас. Но за тоа можеби некогаш друг пат. Вечерва за прв пат во студиото на Заспи, ако можеш, имам многу интересна гостинка, председателката на Либерално-демократската партија и актуелна пратеничка господината Моника Зајкова. Добра вечер. Добра вечер. Морам да се консултирам со вас. Македонскиот јазик не дозволува женски форми од типот председателка, иако понекогаш го користиме. Вие сте либерали, со вас мора да се внимава. Дали сте председателка на партијата или председател? Па добре, јас преферирам родово сензитивен јазик да користам и затоа председателка го членувам. Сега нормално дека има некои зборови, ако видите и во правописот или граматички не доаѓа членувањето баш така едноставно, но за председателка сметам дека може да се члени. Може. Тогаш така и ќе ви се обраќам. Јас, вие сте се разбирали пратеничка во Собранието на Република Македонија. Сакам да разговарам вечерва во два контекста, ако така можам да кажам со вас. Едната се разбира Либерално-демократската партија и незиното функционирање во моментот во Македонија, втората за мене една криза, според мене, може да ме поправите, на либерализмот, ако така смеам да го наречам, во светски рамки. Од каде го извлекувам овој заклучок, откако председателот Трамп дојде на власт во САД, се изменија многу од политиките кои што, особено во западниот свет, станаа норма, кои што беа, нели, родовата сензитивност, не знам, вок движењето, трансродовите лица и така натаму. Меѓутоа, тој направи не еден, туку 10 чекори наназад и го врати, условно кажано, часовникот во една состојба која што за најголем дел од луѓето е нормална, меѓутоа вие генерално либералите имате таа можеби и среќа и несреќа да повлекувате напред кога се во прашање вредности. Впрочем, тоа е идејата, претпоставувам, на либерализмот. И сега во вакви околности, кога од највисокото место во светот се прават бариери, што може да направите вие либералите? Па добро, сега јас можам да говорам за што прават либералите во Македонија. Што прават на светско ниво? Но имате соработка, имате сестрински партии и така натаму. Јас сум председателка на либералите во Југоисточна Европа и сум дел од бордот на АЛДЕ партијата во Брисел. Можам да кажам дека со председателот Трамп либералите ги збија своите редови, малку можеби стана поконкретни во делот на политиките кои што всушност се и основата на либерализмот. А тоа нели, ако тргнеме ни од класичниот либерализам, тоа е слободната економија, слободен пазар и слично. Сега нормално дека и почитување на човековите права, бидејќи либерализмот токму тоа и подразбира да секоја индивидуа има право на слободен пристап до пазарот и да се бори со својот квалитет. Ако видите од доаѓањето на председателот Трамп, либералите, пример во Канада, иако анкетите покажуваат дека губат 20%, тие победија на изборите. Тоа беше класичен отпор кон Трамп, веројатно. Така, кон политиките на американскиот председател, не лично сега, не знам, кон него. Ако ги видиме и другите, во Романија победи либералниот кандидат за председател. Да, иако тоа беше многу контроверзно, мора да признаеме. Победи тој
тој е сега председател на државата. Во Австралија победи левицата, иако и таму нели губеше, така да направи некој поместување на неговата политика. Па видете како, не е дали не направил услуга, можеби само ги освестил партиите или нели десните, можеме да кажеме, на десните можеби повеќе им направил услуга, бидејќи тие па доживеа може во одредени места исто така подам, но и на либералите да малце ги збијат своите редови, да не живеат во една комфортна зона, дека се така како што си тече нормално, бидејќи така живеевме и за Украина, мислевме дека мирот е гарантиран, дека ништо нема да се случи, но дојдовме до војна, затоа е можеби позитивно малку некој да ги освести дека малку треба да бидат пофокусирани. По однос на тоа што прави ЛДП во Македонија, можам да кажам дека Либерално-демократската партија сега работи во полна парија, иако во советите и во парламентот можеби сме помалце застапени, ако ги земате во сразмер другиве поголеми по членство партии, и излага со своји предлози постојано, дури некои не замеруваат, викаат што досадни сте со предлозите, ама мене ми се допаѓа што е проактивна, на начин што нуди своји предлози и решенија. Без да, нели, веќе мислам дека им е смачено на луѓето тоа постојано критикување, некоја негативна пропаганда, ние постојано сме тука да нудиме предлози, решенија и благодарност што дел од нив еве веќе се прифаќаат. Гледаме дека се прифати и последниот предлог за една изборна единица, на мене повеќе ќе сакам да говорам еве понатаму во текот на дискусијата за отворените листи што би донеле, се прифати предлогот на ЛДП, министерот за локална самоуправа го поднесе законот за локална самоуправа, кој што е содржан нашиот предлог за отповикување на градоначалник, така што драго ми е што веќе почнува да се препознаваат предлозите на ЛДП, иако имаме ние предлози за кои што сме говореле и пред 11-15 години, па сега доаѓаат повторно на масата за дискусија. Конструктивна опозиција, тој термин го користиме многу пати, се разбира како флоскула најчесто, меѓутоа конструктивна опозиција во Македонија вообичаено не вирее, секогаш се сведува на виновни се до крајни граници, нема злосторници, криминалци и така натаму, така функционира и сега вие очигледно се обидувате токму тој концепт да го наметнете опозиција која што условно кажано подава рака. Тоа е навистина ново, не знам дали тоа е либерална вредност, меѓутоа е нов пристап. За наши сваќања, надвор нема да зборувам, меѓутоа кај нас тоа е нешто ново и претпоставувам заради тоа и ќе добивате или можеби веќе добивате обвиненија од другите опозициони партии дека и се умилкувате на власта и не знам, се приближувате, сакате да добиете нешто. Видете, ЛДП не е во власта, уште на формирањето на оваа влада пред една година веќе, нели, ќе стане. Јасно излеговме со став дека ние ќе размислуваме поразлично од сите. Впрочем, тоа не било кампања нас уште пред 10 години, размислува и различно. Дека ќе дадеме поддршка на се што значи добра политика за граѓаните, но и нормално ќе го искритикуваме ако нешто не е во ред или ако сметаме дека со одредена политика се коси со нашите либерални политики или гледишта. Затоа и пруживме рака, сега не може ние да не подадеме рака да помогнеме на европскиот пат за државата, кога веќе сме членки во европското семејство на либерали, кога можеме на некој начин да помогнеме, не е тоа само за владата, тоа е општо за државата, тоа е за граѓаните. Но председателот Мицкоски, председателот на владата, мислам, баш така направи еден повик практично сите да дадат поддршка на тоа поле и мислам дека вие први излеговте со конкретно со објава дека да, имате намера да ги повикате и вашите сестрински партии Токму тоа го направивме, ние разговаравме веднаш, еден од репортерите во Сенка или тие шедал репортери кои што ги викаат, доаѓа токму од семејството на АЛДЕ, односно групата за обнова на Европа во Европскиот парламент, во кој што членува и ЛДП, и во координација по однос на надворешните позиции лобиравме за државата
Извештајот се одложи, ќе следи нова седница за извештајот, така што јас се што е од наша страна, и може и да ги најдете амандманите на Европскиот парламент, лесно се наоѓаат, ќе видите дека либералите дадоа амандмани во насока на поддршка на Македонија, на македонскиот јазик, македонската особеност, култура, и тие ќе се борат за извештајот да помине во таква форма, а не под измената форма или под она што го бара друга земја членка од Унијата. Внимателно сте во изразот друга земја членка е Бугарија, нема друг некој. Точно така. Па добро, таму има амандмани од други земји кои што не се во ред. Одложен на извештајот за Македонија се разбира под притисок на бугарските пратеници кои што го обвинуваат известителот Томас Вајц дека не знам е под македонска, како да кажам, под македонски притисок или што ли, не можам точно да го дефинирам тоа, дека е на некој начин купен од македонска страна. Добро е што либералите ќе дадат поддршка во она основна форма, како што е, каде што се гарантира за македонскиот идентитет, македонскиот јазик и така натаму. Тешко ли е да се убедат, генерално, либералните пратеници за прашања кои што се во сушност крајно ирационални. Ние зборуваме за проблем кој што го наметнува соседната држава, кој што е ирационален персе. Видете, либералите секогаш давале поддршка. АЛДЕ е првата партија која што не признала како членка под името Република Македонија. АЛДЕ е првата партија која што може да ги видите и групацијата на десни партии, ИПП или на левите партии, таму се уште имаат еден вид на членство, као без право на глас. Ние сме членка со целосно право на глас, затоа што АЛДЕ е единствена европска партија која што дава права и на земји кои што не се членки во Европската унија. Впрочем, јас членувам таму во бордот и учествувам при носењето на одлуки. И ако ги видите сите резолуции кои што наназад ги донела либералното семејство во Европа, ќе видите дека сите се во насока на поддршка на Македонија и секогаш кога требало се давало поддршка. Известувачот од Бугарија, господинот Илхан Кјучук, кој што беше во претходниот парламентарен состав, тој беше многу објективен, дури беше обвинуван од страна на неговата земја дека нели премногу се залага за Македонија, но тој искрено поаѓаше од оние објективни критериуми и сметаше дека соработката помеѓу двете држави е многу важна да се гради, а не да се гради негативен наратив. Сега истото обвинувани Вајц, што мене ми е многу жал, бидејќи човекот го познавам и лично и е стварно многу објективен врз основа на работите кои што не знам не, апсолутно не. Мислам, ние имавме и средби тука во парламентот. Тоа не беа средби кај што ние сега сме му вршале некаков притисок или сме му давале некаква подкуп, што е многу кривично дело. Туку едноставно сме ги изложила нашата страна на она што се случува по однос на статусот со евроинтеграциите, на тоа докаде е државата. Може би сме били само критични во делот на реформската агенда која што се исполнува, но врз основа на се што тој собрал како податоци од парламентот, од Министерството за надворешни работи, други групации со кои што се сретнал во Македонија, формирал мислење, седнале и разговарале по тој извештај со неговите репортери, со останатите членови во тој комитет. Така. Морам да ја прашам, бидејќи природно ми се навлекува ова како прашање, надвор од контекст условно кажано, либералите генерално се залагаат за прогрес, се залагаат не само во економска смисла, туку во секоја смисла за позитивни работи. Секогаш се и ова што го зборувавте со АЛДЕ докажува многу поприемчиви, многу подготвени на демократски процеси и така натаму. Меѓутоа во една американска серија која што се однесува токму за вакви прашања, познатиот актер вели либералите имаат еден проблем, тие никогаш нема да дојдат на власт. Па јас не се согласувам со таа теза. Единствениот проблем на либералите е што се чекори пред времето и политиките кои што напоменав и во Македонија, ние сме ги промовирале пред 15 години. Ако ги видите програмите на ЛДП, може би ЛДП е сама крива што не доволно била гласна по однос на мерките кои ги предлагала. Денес голем дел од политиките се преточени во владината
програма, значи после толку години. Мене ми е драго за тоа што се покажало дека тие политики биле исправни и дека ќе бидат ставени да може конечно се имплементираат и граѓаните да ги почувствуваат бенефитите од истите. А дека либералите во одредени земји може да видите дека и како доаѓаат на власт и тоа се најпрогресивните земји како Луксембург, Канада, Ирска, Белгија, најдобрите земји кои што веројатно може да си дозволат такво нешто. Кои што навистина луѓето живеат, имаат убав животен стандард, пристоен живот и во кој што стварно можеме да кажеме дека има напредок и прогрес во Од кога постои либералното движење во партиска смисла? Либерализмот датира многу одамна, уште кога ги видите творците на либерализмот од Џон Лок па натака, а во Македонија датира уште од 90-тите години, 93-та година. Тука ми е прашање, значи зборуваме за политичка структура, во политичка смисла зборувам, не само како идеи која што постои долго време. Меѓутоа никогаш не може да се наметнат, еве, па никогаш имала можност, меѓутоа веројатно тогаш се десила првата изборна измама, па не дозволиле. Големите Значи, потоа кажам, или социјалдемократи или конзервативци, еве да ги наречеме, и секогаш тоа е тој судир кој што ги решава работите, либералите да можат да влезат во приказната, но секогаш како втора опција, а не како прва. Мене тоа ме интересира. Вие водите партија, природно е да сакате вашата партија да биде на чело и таа да ги наметнува своите политики. Нормално, секоја партија постои за да биде на власт бидејќи и да промовира политики и да ако сте втори мора да попуштате, мора да балансирате, мора да внимавате и така натаму. Јас верувам и убедена сум дека ќе дојде и тоа време кога како опција ќе се препознава и како прва опција ќе се препознава и либералната партија. Можеби се пренапредни идеите за луѓето уште веднаш да ги апсорбираат, но ќе дојдат години кога навистина ќе биде не толку ќе бидат атрактивни овие две опции кои што постојано се менуваат, но ќе стане поатрактивна либерализмот или можеби еве гледаме сега нели оние крајно десни, крајно леви партии, така што можеби обрачот ќе се врти околу многу екстремните и многу либералните партии. Добро, своевремено токму вашата партија имаше еден слоган низ мијани мавери, ако не се лажам. Тоа е многу одамна, многу одамна. Меѓутоа токму тој обид да се направи драматична разлика. Ни овие, туку ние помине навистина неславно. Сметате дека општеството генерално не е во состојба да ги прифати овие идеи како органски своји затоа што се премногу напредни? Таа кампања ја имаше најдобрата програма, значи европски најдобра програма, има излез. И впрочем за таа програма има излез, говорам дека денеска голем дел од политиките на таа програма се всушности владени политики. Проблемот можеби тогаш зашто ЛДП остана и вон парламентарна партија беше изборниот модел. Бидејќи вие имате освоени 40.000 гласови, а немате пратеници во собранието. И секогаш тој модел, односно тој систем на кој што ние го имаме на избори, вродува со тоа да имаме еден вид на политичка поларизација. Но, како што напоменав, ЛДП ќе си продолжи да се бори за своите предлози, за своите политики. Ние сме сосема поразлични, вие тоа го констатиравте на почетокот. Можеби некому му е чудно и мисли дека е еден вид додворување, но јас не гледам што е чудно да вие работите во интерес на државата или да помогнете за одредени политики кои што се во интерес на граѓаните. Од мене како пратеник никогаш во собранието не може да чуе некој да биде навреден. Јас не се расфрлам со празни флоскули дека некој е не знам измамник, дека е нешто што е стандардно како терминологија кај нас. Слично. Бидејќи сум и правник по вокација и сметам дека е многу неблагодарно некого да обвинувате без да имате доказ дека тоа го сторил. Не може да ги ставаме сите генерално под капата дека сите се криминалци, сите не чинат. Има и честни луѓе во политиката, има луѓе кои што сакаат да видат напредок на државата и затоа во собранието, додека сум јас пратеник, јас ќе действувам во насока на тоа да секогаш дадам поддршка на она што е добро и секогаш да дадам предлог или да бидам коректив онаму каде што сметам дека работите не се во права насока. И по цена тоа политички да ве чини?
Знаете како сите плаќаме од одлуките политичката цена, но на крајот од денот сите сме влегле во политика не за да гледаме за нашиот личен рейтинг, но за да направиме нешто за државата. Јас сум 91 година родена, јас останав во Македонија кога пола моја генерација сисали, си ја бараше среќата во странство и јас останав тука да се градам и моето семејство остана тука и јас влегов во политика затоа што навистина сакам да видам напредок на оваа држава, затоа што навистина сакам семејството да ми биде тука во Македонија, а не негде надвор. Мојот брат игра надвор во странска држава и знам колку е тешко кога вие не можете со месеци да си ги видите внуците, кога мора на камера да ги гледате, па се случи кога ми се роди првиот внук ковид пандемијата, знаете да не може да видите толку време да си го видите, мислам, внукот е навистина болно и затоа сум останала тука и ќе се борам за тука да имаме подобар живот. 91 година беше тешка, морам да признам, јас се сеќавам на таа, почитувани гледачи, имав 10 години, 11 или така нешто. Тогаш почнаа војните во Југославија и тогаш мислам дека многу работи отидоа погрешно, меѓутоа еве сега нешто ќе ги исправаме наводно. Да се вратиме на предлогот за една изборна единица, тоа е ваш предлог. Го доставивте во собранието, нели? Од друга страна и Демократската партија на Павле Трајанов исто има сличен предлог или идентичен со вашиот? Јас не знам затоа што не сум го видела. Нашиот предлог е веќе закачан на собранискиот сајт, може да се види, да се провери. Во изминатиот парламентарен состав кога Демократскиот сојуз имаше пратеник, односно тоа беше господинот Павле Трајанов, ние заеднички го поднесовме тој закон, што значи дека има конзистентност една во политиката, тогаш се потпишавме и ние како пратеници од ЛДП, и Демократскиот сојуз, и Дом, партијата на Зелени, и ВМРО Народна партија и многу други, ајде да кажам, нели, условно речено помали политички партии. За жал, иако тогаш имаше волја и од тогашната власт и од опозицијата, законот беше блокиран од страна на ДУИ, кој што наметнува превисок праг и тогаш деловникот беше таков што даваше деловничка можност за филибастеринг во собранието. Сега кога еве повторно доаѓа на маса прашањето, јас сметам дека може да се искористи моментот и да навистина направиме еден исчекор и да се воведе една изборна единица, не заради Моника или заради Павле или заради Маја, но едноставно за унапредување на демократијата и за секој граѓански глас. Затоа што ви напоменав со примерот од 2011 на ЛДП, многу граѓански гласови останаа непредставени во собранието, бидејќи тие гласови се разлеваат во различни изборни единици, односно не се сконцентрирани на едно место. За ова зборуваме многу долго време, се разбира како тема. Председателот на владата, мислам дека во овој случај позитивно расположен кон предлогот. Сега се разбира во прашање се нијанси тука, околу кој што ќе се расправа, на кој начин, како. Тој ја спомнуваше диаспората во целата приказна дека треба повторно да влезе. Не знам каков е вашиот став во однос на диаспората. Нашиот предлог ги опфаќа една изборна единица, ги опфаќа отворените листи, за да можат, мислам, и се покажа со сите трагедии дека ние мора да бираме веќе квалитетни луѓе, дека граѓаните сами треба да го вршат изборот, кој кандидат ќе го изберат. И сега ние ако можеме во Косово, во Хрватска да имаме отворени листи, Албанија некој полотворен модел, зашто не и Македонија, да граѓанинот сам се заокружи кој преферира да го застапува во советот на општината или еве понатаму исчекор напред и во парламентот, и тие се многу важни за демократијата и многу се важни за индивидуалната одговорност која сите нели ја бараме. Една од причините за кои што ве критикуваат генерално како пратеници е токму тоа, се кријат зад групата. Па јас стално кажувам дека ние... А не е група, вие сте Моника Зајкова, не сте... Дека ние можеби сме измислиле еден вид на колективна одговорност која што е полесна за да се сокријат индивидуалните неспособности. Затоа е важно кога вие директно ќе одговарате за одредени одлуки зад кои што сте застанале. На почетокот зборувавме за САД, тоа е убавината на САД, бидејќи таму функционира законодавната власт. Ве гледате со големиот убав закон на Трамп кој што сака да го протурка, едноставно законодавната власт му вика полека малца, ние не сме тука гласачка машинерија, но може да ви ставиме
кочница. Зошто да не го направиме и македонскиот систем да биде таков? И јас навистина сум позитивно изненадена од волјата на претседателот на владата да го прифати ова. Нормално финеси се во прашање, може да се дискутира предлогот. Јас не велам дека ние го имаме совршено најдобриот предлог, но е важна дискусијата конечно да се отвори во законодавниот дом со аргументи, со предлози и да направиме конечно еден изборен законник кој што ќе даде пофер пристап, бидејќи вака, знаете, ние од старт сме пообесправени. Тие имаат аналитички центри кои ги финансира државата, ние немаме аналитички центри. Тие имаат поголем пристап до средства, ние немаме толкаве финансиски Фактички, овој систем ги фаворизира големите партии, тоа е логиката, затоа што кај нив се распределуваат гласовите и не е коректен и од секогаш средните, да не речам помалите, средните партии се бунеле околу него, меѓутоа немало фидбек затоа што веројатно големите велата зашто би им попуштиле кога ова не е нас во корист. Затоа кажам дека сум позитивно изненадана затоа што ева, нели, сепак од голема партија доаѓа подадена рака да се направи одредена промена на изборниот модел. Но тука една друга работа би сакал да ми објасните. Вели тогаш личната одговорност ќе дојде во израз? Меѓутоа личната одговорност на кое ниво? Јас зборувам за отворените листи. Да, не, апсолутно, но личната одговорност на кое ниво? Затоа што вие можете и да гласате или да не гласате. Ако вие како Драган сте заокружиле Моника Зајкова и Моника Зајкова со знаете дека Моника Зајкова влегла со 10.000 гласови од граѓаните, вие имате поголема одговорност кон тие луѓе. Вака вие на листата се редат луѓе и обично нели првите позиции ги зазимаат оние луѓе кои што се по да кажам лојални до партијата или слично, а надоле листата се пополнува чисто како формалност. Ние имавме случај за локални избори во Тузла на наша сестринска партија, каде што дечкото беше 20 на листа, но влезе тој во советот, не влезе првиот, бидејќи таму има можност за отворена листа и граѓаните решиле дека тој треба да ги представува. И тој чувствуваше поголема одговорност да дава отчет пред граѓаните на Тузла што работи и иструка 3 мандати. Значи граѓаните беа задоволни од неговата работа. Се согласувам, меѓутоа таа одговорност повторно е во известна морална смисла. Не е правна смисла. Па добро. Вие во принцип можете да ги излажете гласачите и вака. Знаете, нема да одам по нивно и готово. 4 години ви се загарантирани. Јас сепак мислам дека треба да се остави некој кредибилитет и морал пред луѓето кои што ве избрале. Сега не зборам за личности кои што се избрани, кои што 4 години ќе го преспиат мандатот и не чувствуваат никаква обврска. Јас говорам за политичари кои што чувствуваат обврска да дадат свој придонес кон оние кои што им ја дале довербата. Бидејќи вие со вашиот глас давате доверба на нас да ние ве застапуваме и да донесуваме одлуки во ваше име. И мислам дека ние треба да правдаме таа доверба. Добро, привилегиите кои што ги носи пратеничкиот мандат не се мали, не се никој знае какви, ајде сега да не се лажеме. Платата е пристојна, оние фамозни пари за патни трошоци околу кои што се распра... Вие сте Скопје, така што да. Сакам да кажам привилегијата која што оди заедно со пратеничкиот мандат не е толку многу во корелација со реалните обврски кои што ги имате. Многумина не знаат што значи всушност да се биде пратеник, нормално активен пратеник, со колку многу закони мора да се соочувате, со колку многу... Јас често пати кажувам, не е само бројот на поднесени закони и бројот на дискусии кои што веќе ги земете во парламентот. Пратеничката функција значи да бидете и помеѓу граѓаните, да ги слушате нивните предлози за да може да креирате закони, да поставите пратеничко прашање на владата кога тоа ќе дојде од граѓаните. Не зборам за оние политички прашања кои што ние вообичаено сме научени да ги слушаме во собранието. Значи да представувате државата на разни настани, значи да представувате и дома и надвор државата, бидејќи вие сте највисоката власт. Да бидете еден вид исто така коректив на извршната власт, бидејќи извршната власт, нели самиот збор кажува извршна, има повеќе
оперативна функција слично. Но формално правно е и под вас. нормално дека тој кој што работи можеби да греши, но затоа ние сме тука и треба да им кажеме дечки тука малце стоп, кочница. Ќе дојде ли време кога навистина зборам во пракса, парламентот во Македонија ќе игра токму таа улога кога ќе може навистина на извршната власт да го покаже местото, еве така да кажам. Па јас ќе тргнам од себе, јас како пратеник и во време кога ние бевме дел од извршната власт, не секогаш гласав на иста линија со она што го предлагаше владата. Еве пример е договорот со Бехта Ленка, пример е кривичниот законник, пример е законот за игри на среќа. Мислам дека сите треба да тргнеме од личниот од себе и да кажеме кучница, тоа е здраво и за владата. Бидејќи ако на момент вие не им кажете дечки тука грешите, знаете вие кога сте во таа машина да не речам, нечесто не сте ни свесни за работи, бидејќи се со многу брза динамика, имате премногу обврски, затоа ние треба да гледаме и некогаш да нас сватат и добронамерно дека повлекуваме кучница за тоа што е за нивно добро да не застранат и да не забегаат. Ќе се вратам на ова прашање, пак нешто друго ми падна на мет. Велите им се обраќате на граѓаните бидејќи морате како сакате да контактирате директно со нив. На кого либералите сушност му се обраќаат? На сите граѓани. Бидејќи еве Македонија важи за конзервативно општество. Кој што тешко ги прифаќа вашите. Јас не ги делам граѓаните по ниту еден основ. Ниту по политичка припадност, ниту по етничка припадност, ниту по полова припадност. Тоа се подразбира. Јас се обраќам до сите граѓани. Политиките кои што генерално до сега ги промовираме и законите кои што сме ги поднале, еве законот за банкарски провизии. Сите граѓани ги допира. Кратењето на банкарски провизии, укинување на одредени провизии, ве допира и вас и мене. Значи, до сите граѓани не ги двам, а нормално кој ќе ја препознае нашата политика и предлози, ќе даде поддршка. Затоа ќе се согласам, меѓутоа перцепцијата во конзервативното општество е либерали, а тоа се оние што ги поддржуваат ЛГБТ. Отприлика така. Па не либерализмот не ги третира само како што сака. Они повеќе преферираат луѓето да не представат како анархисти. Ние не сме анархисти. Тоа е вториот аспект, да. Не сме воопшто анти-естаблишмент партија, но едноставно сме партија која што дава добри предлози за секој граѓанин во системот и која што се бори секој граѓанин да ужива еднакви права и слободи, без да дискриминира некого, затоа што е поразличен од... Јас не можам да дискриминирам некој што е поразличен од мене. Зошто да го дискриминирам? Кога и тој има право, така правото на живот е дадено. Тоа не е спорно, и да живее еднакви услови. Сите имаме еднакви обврски кон оваа држава и додека еднакво настапуваме во обврските, треба да имаме еднакви права. Но кај нас малце измешано, бидејќи има луѓе кои што не ги сервисираат обврските кон државата, меѓутоа сакаат да ги уживаат привилегиите. Сите привилегии и права, и тоа малце измешан систем. Јас сметам дека како што имаш обврски, односно да треба да дадеш свој придонес кон државата, така треба да уживаш и одредени права. Кога јас плаќам даноци, плаќам сметки, комунали, нормално дека ќе уживам одредени права кои што ми ги дава здравствениот, социјалниот систем, односно нели целиот тој државен апарат, и така треба да се однесуваме одговорно кон државата. Не може ние да не плаќаме сите да гледаме како да се швирцаме во автобус, а да очекуваме дека ќе имаме ефикасен јавен превоз. Не може. Јас во Белгија бев кај братучет и таму со картичка се плаќа автобусот. Викам, па што никој не доаѓа контрола? Викам, зашо да плаќаме? И ме вика, па ако јас не платам, ти не платиш, утре ќе нема јавен превоз. И свеста за лична така, одговорност е многу висока. Голема. За ова ќе се согласиме целосно. Јас зборувам за оние сензитивни моменти кои што вие не знали ги промовирате, но ги во најблага рака ги поддржувате, а кои што во нашето општество одат тешко. Повторно се враќа можеби на теми кои што вас така малку повнимателно зборувате. Меѓутоа кога зборуваме за истополови заедници, кога зборуваме за права на LGBT+, како се викаат заедници, право на брак, да речеме, и така натаму, вие секогаш во тој аспект сте.
на нивна страна, а општеството тоа го доживува како напад врз традиционалните вредности. Секогаш тоа мене ме интересира како успевате да го избалансирате тоа, затоа што се свесни дека ова не е Америка, ова не е Канада. Многу навреди во однос на мојата позиција по однос на човековите права. Коментарите се ужасни. Од да почнам да ви ги читам, мислам дека верувам дека се страшни. Ќе биде одвратно, мислам тоа одвратно да го чита и вашето семејство, кој бидејќи сега знаеме дека сите се апсолутно. Пристапи тоа доаѓа од луѓе кои што воопшто не ве ни познаваат, а вас ви судат заради тоа што вие ги почитувате човековите права на или на сте секој. искажале став, апсолутно. Јас не гледам како со тоа што јас го почитувам правото на другиот, загрозувам некое традиционално право или не знам што, јас исто живеам во традиционално семејство. Меѓутоа не го судам некој што решил поинаку да живее или што има поинаква сексуална ориентација или припадност. И сега знам дека е несвојствено да видиме нели конзервативни политичари да даваат поддршка на оваа политика, меѓутоа за либералните е својствено да поддржат, бидејќи тие основен принцип е почитување на индивидуалните човекови права. Но мислам дека времето ќе се менува, бидејќи ве гледаме во Грција па најконзервативната партија, Неа демократија, која што е членка на конзервативното семејство, го поднеса законот за истополови партнерства. Што е просто неверојатно, но што се случи, беше, да, апсурд кој што се уште никој не му се верува. Може кај нас кај дојде такво време. По мене е поапсурдно што имаме луѓе во политиката кои што се кријат под превазот на традиционалните вредности, а всушност не се тоа што се прикажуваат дека се. Значи, и заради тоа што во партиите имаме луѓе кои што се припадници на ЛГБТ заедницата, сметам дека тоа ќе се менува. И тоа можам да ви кажам дека најмалку можеби има во ЛДП, има повеќе во другите партии. Јас можам да кажам за како Моника Зајкова дека јас го почитувам човековото право на секој еден човек и сметам дека секој треба да ужива исти социјални права, здравствена заштита. Ако јас можам да го посетам мојот сопруг во болница, ако тие кои што се од исти пол решиле да живеат, нека ги посетат, и зборам за тие права од социјално-економска категорија. Но кога ќе видите, не е ни стигнато кај нас, па можеби не е уместно прашањето, до каде отиде и тоа воук движење, ги согласите дека малку отиде во екстрем целата работа? Например, видете како кога имате екстрема од едната страна, значи колку поекстремно конзервативно стана општеството, секогаш ќе имате и друга екстрема. Јас сум повеќе некако за во центар да работите, како викаше еден филозоф, во животот мора се умерено да се гледа, бидејќи кога вие промовирате една екстрема, тие коментари ќе ве убиеме, вака ќе ви преме така, нормална природна е реакцијата да дојде поголема екстрема од другата страна. Добро, но ќе видите, не знам, маж кој што се чувствува како жена и влегува во женски спорт и тамо победува неправедно. Од друга страна, никој не смее да му каже ништо затоа што тогаш би била повредена неговото чувство како тој се чувствува. Па сега, знаете, таму има одредени работи кои што поминуваат, има држави како го решиле сето тоа, има. Јас не сум психолог за да коментирам одредени, не знам, работи, меѓутоа ако таа се чувствува така, јас немам право на никого да му забранам. Едноставно за мене, ако решил да се чувствува како жена, јас ќе го почитувам како жена. Но ако со тоа ги загрозува реално жените? Па јас не гледам дека загрозува некого. Сега тоа е веројатно субјективно мислење и субјективен став. Јас пак ја напоменам како Моника Зајкова, ќе се борам за секое човеково право да биде испочитувано, за да никој не биде дискриминиран или свиркуван заради тоа што решил да се облекува на еден начин или на друг начин, или решил да сака некој поинако од тоа што го сакам сега. Добро. Знаете, на крајот од денот само во веројатно еве Хрватска ја има исти како нашиот устав, Црна Гора, или ајде да ги земаме, но Косово. И сега таму луѓето одат напред и на никој ништо не му смета, само нас како да ни смета среќата и љубовта на некој. Едноставно нека живеат луѓето како што се среќни и како што им е убаво. Добро, фер. Да се вратиме назад на реал политиката. Во претходната влада вие бевте
дел од владата се појавивте и оние билборди со претходниот премиер, кој што беше и кандидат и така натаму, и воопшто постоеше еден впечаток дека односот меѓу либерал-демократите и СДСМ е многу цврст и дека заедно делите многу блиски вредности по изборите, тоа некако како да се промени. Па не, за време на изборната кампања ЛДП имаше собствен штаб, кој што се наоѓаше на улица Ленинова во строгиот центар на Скопје и кој што од кој што штаб генерираше своји активности, своји предлози, своја кампања. Едноставно, нели, се појде до на носител ко носител и нормално дека ќе бидеме на заеднички билборди, ако јас сум била ко носител во изборната единица 1, но јас и во кампањата си ги промовирав исклучиво политиките на Либерално-демократската партија. И во кампањата говорев во делот на тоа дека ни требаат нови измени на кривичниот законник и во кампањата говорев за ветинг на функционерите од 91 година па навака. И во кампањата говорев за почитување на човекови права, говорев за одење напред на брз појас со Европската унија. Но измените на кривичниот законник, господја Зекова, измените на кривичниот законник многумина ќе речат дека се сами по себе криминал. Затоа што едноставно ослободија од одговорност еден куп луѓе од јавни функции, туку така. Јас измените на кривичниот законник не ги гласав и не правев никаков кворум за истите да бидат усвоени. Јас имав свој предлог, кој што жал ми е што не го вида светлото на денот во собранието и кој што очекувам да биде инкорпориран и во новиот кривичен законник, кој што веќе доцни цела година од страна на Министерството за правда. Нашиот предлог беше да кривичните дела не застаруваат така лесно, особено не делата од 30-та глава, кои што се однесуваат на злоупотреби на јавниот буџет. Односно, тука влегуваат злоупотреба на службената положба, властување, примање, подкуп, давање подкуп. Зашто некој да биде ослободен за тоа што злоупотребува? Така, ние поднесовме за 3 пати повеќе да застаруваат. Бидејќи се покажа во правосудната пракса во Македонија дека ние да ќе имаме апсења, ќе има се, меѓутоа постапките на крајот од денот ќе застарат и одговорност нема. И сега, ајде што нема одговорност и не се докажало некој дали е виновен или не, цел живот па тој некој што не се докажало дали е виновен или не, ќе се носи стигмата дека бил криминалец. А тој всушност не стигнал ниту да докаже својата вина или невиност. И од токму поради тоа во 2 наврати го поднесувавме тој закон, меѓутоа тој никогаш не даде предмет на дискусија. Еве уште малце ќе почекаме да па немаше едноставно политичка волја од ниту една страна во тоа време. И јас уште малце ќе го почекам Министерството за правда да ни го достави тој фамозен нов кривичен законник, бидејќи помина 1 година, знаеме дека се говореше уште од претходната влада дека се изработува, дека е готов па на мислење на Венецијанската комисија, бидејќи тој дел од реформската агенда, и да видиме што е инкорпорирано. Доколку предлогот за застареноста, бидејќи видете го хрватскиот модел, токму го опфаќа ова што ние го предлагаме. 3 пати повеќе од она што изнесува казната. Така да генерално е малтене невозможно да застари делото, освен ако навистина некој е неефикасен судија или свесно... Што се случува кај нас? Што се случува. Иако не е, нормално дека пак ќе излеземе со нашиот предлог и јас очекувам широка политичка поддршка за ова, бидејќи нема од што да се плашиме ако работите ги правиме исправно. Добро, какви се сега вашите односи со СДС? Коректни, како со сите политички партии. Тоа значи дека... Ние сме политичка партија која што е во центарот, која што ги застапува своите предлози, која што во одредени политики може да биде поблиска до левите партии, во одредени политики до десните и најчесто во делот на економските политики сме всушност поблиски до десницата, бидејќи тука некако не се совпаѓаат. Класичниот либерализам подразбира всушност и центар десно во таа економска политика, говорам во делот на човекови права поблиску до другата страна. Морам да ве прашам, минатата влада направи тоа што направи, оваа телевизија и генерално оваа емисија многу имаат критикувано, тоа не бегаме од тоа, јас и не мислам дека воопшто сме направиле некоја грешка со тоа. Вие ги поддржувавте генерално тие политики сега од овој аспект. Кои политики?
На критика, јас никогаш не сум критикувала медиум. Не за медиумите, воопшто не зборев за тоа. Мислам политиките на власта на СДСМ, предводена од СДСМ и ДУИ, која што донесе одлуки кои што за голем дел од граѓаните не беа. Зборуваме за францускиот предлог, зборуваме за договорот со грците и така натаму. Од овој аспект сега, од 2025 година, би им дале повторно поддршка на истите? Видете, ние не треба да заборавиме дека Македонија беше блокирана со вето од страна на Бугарија. Така, меѓутоа цената за деблокадата беше тој француски предлог. Јас можам да кажам за мене што сум гласала во собранието, тоа беа одредени заклучоци кои што се беа како насоки до каде може да преговара одредена влада и тоа важи за секоја влада. Претходно гласавме и декларација во собранието за црвените линии и еве гледам дека секоја влада до некаде ги почитува тие црвени линии. По однос на останатиот дел, бидејќи слушнавме која е параката од граѓаните на овие избори, граѓаните можеби највеќе сакаат да не видат обединети по однос на ова прашање, што е нормално, ако видите вие, еве пак ја споменам Хрватска, Словенија, таму членството во европското семејство се носело обединето од сите партии, не со надмудрување, не со подалби на тоа дали некој е патриот или е поголем предавник, но едноставно седнување и правење стратегија за стратешки пристап кон она што ни е нели крајна цел. Но претходната влада не се обидуваше многу да комуницира со опозицијата околу тие крајни цели. Донесоа одлуки, господинот Заев ги донесе без консултација практично со опозицијата. Јас за време кога се гласал договорот од Преспа и договорот за добрососедство не сум била пратеничка во собранието. Јас можам да кажувам за она време кога јас сум била во собрание. Добро, но вашата партија беше... Во делот тие заклучоци на црвени линии партиципирав со цел да се стават одредени одредби кои што сметав дека се во корист на државата. Во делот на кој што се однесува на уставот, ние излеговме со наш предлог, кој што еве и денеска е поддржан од претседателката на државата за креативно толкување, бидејќи за мене она што го напишала Европската унија е клучно, а не она што ќе го кажа некој сосед. Во заклучоците на Европскиот совет нигде не стои дека ние треба веднаш да ги имплементираме уставните измени и затоа впрочем како партија излеговме со предлогот за креативно толкување на тие заклучоци и можност за одложено дејство на уставните измени. А во делот на вие први ова идеја изнесовте? Не сум го знал тоа, нешто. Први изнесовме оваа идеја. Но бугарите не прифаќаат креативно толкување. Едноставно. Видете како мене не ме ја гајла што прифаќаат бугарите, јас кажувам тоа што содржи во документите на Европската унија. Во делот на протоколите, еве често разговарам и со представници од владата како може да нели се излезе од тој проблем. Претседателката најави некој трет протокол. Ако се успее во сето тоа да се постават одредени прави обврски на реципрочна основа, како што ги има вториот протокол во делот на учебници и образование, мислам дека за Македонија ќе биде навистина позитивно. Од Европската унија веќе гледаме дека има позитивни сигнали кон Македонија. Самото одложување на извештајот беше порака дека не туку така им поминува се на нашите соседи кои што иако нели пробуваат да направат некој притисок од позиција на моќ. И мислам дека моментот за проширување во Европската унија навистина јасен. Не знам дали еве пред 2 недели се активираше, нели побара активирање на членот 7 во Европскиот парламент за оние членки кои што не постапуваат согласно европските вредности да им се одзема правото на глас во. Да, но мислам дека тоа се однесува повеќе на некои други земји, а не на Бугарија, за жал. Па добро, ама ние можеме да го фатиме моментот и да работиме за прогрес на нашата земја. Затоа и понудив да формираме еден совет во кој што ќе членуваат меѓународните секретари или представници од сите политички партии кои што се членки во партиите на европските семејства за да ги координираме нашите ставови, затоа што стварно не сакам повеќе да слушам кога ќе одам во Брисел или негде
како државните позиции се едни, ама дошол некој од другата страна и се залага за нешто друго. Мислам, така беше и кога ние бевме во владата, и стално се лутам на колегите, ако сите унифицирано застанеме позади што ние став, мислам дека посериозно ќе нас сватат. Ако некој оди и критикува како владата не прави ништо и ќе ги загрози евроинтеграциите, или другиот критикува како ние сме, не знам, обесправени, знаете колку им е гајле таму, воопшто не им е гајле. Они бараат од нас да видат конкретна стратегија како ние планираме да продолжиме понатаму. И во тој дел давам отворена поддршка да помогнам со сите капацитети кои што ЛДП ги има, меѓународното семејство, за оваа држава да тргне напред, бидејќи бенефит ќе имаат граѓаните. Бидејќи Европска унија значи многу големи грантови. Наместо ние сега мака да мачиме каде ќе ни дадат поповолни кредити за да направиме клучни проекти, тогаш ќе имаме грантови кои што ќе значат подарок пари, а не да се мислиме после X години како ќе се враќаат и како ќе се сервисираат тие кредити. Кога сте во ваква позиција, тоа ви е единственото нешто што може да го направите. Но толку ќе спомнавте унифицираноста во ставовите. Толку ли е тешко да се направи? Тоа не сме мала држава. Речи се сите се знаеме. Бугарите кои што во овој аспект воопшто не ги критикувам, кои што длабоко сум убеден имаат и рационален проблем со Македонија, буквално сите заедно во собрание, во влада, каде сакате и што се мразат меѓу себе, апсолутно се единствени постават. Тие имаат и малце поинаков концепт во парламентот, кај нив пред секоја седница на парламентот, кога станува збор за национални денови, за одредени резолуции, секој пратеник може да постави точка без претходно да ја приложи. И тие гласат, таков случај беше со резолуцијата. Тие поставуваат точка, сите застануваат. Но сите застануваат, национален ден, некој се сите застануваат. Мислам, ние имаме малку позастран модел кај што вие праќате предлог, па тој треба да биде до службите, па да се преведе, па да се закачи на сайт, и тоа е една цела. Но тоа е форма, господи Зајкова, јас зборам за суштината. Ако можат бугарите во ирационалноста да застанат сите заедно, зашто не би можеле ние во рационалност да станеме сите заедно? Толку ли е тешко 120 луѓе кои што им дала народот? Јас мислам дека не е само да тие 120 луѓе. Сите одговорни. Токму за тоа изборувам и токму за тоа кажав дека сме малце поразлични. Може кој сака да ме замери или да ме залепи дека не знам се умилкуваме или не се умилкуваме. За државните позиции мислам дека не треба да има суети или некои разидувања, затоа што стварно е многу лошо ако сите работиме различна агенда, односно прикажуваме различна агенда пред оние кои што треба да ги убедиме дека Македонија е земја која што стварно направи големи одлуки, која што направи тешки одлуки за да оди напред. Мене не ми се свиѓаат сите одлуки, но ајде нели се водавме од моментот дека носиме тешки одлуки за да видиме прогрес, па ако не нашите генерации, идните генерации да уживаат подобри денови. И, стварно треба тоа да го ценат и сега е моментот исто и на Унијата. Јас пак ќе се навратам, гледам таму позитивен момент, бидејќи ако до пред неколку години само се говореше за проширување, сега веќе се работи со конкретни работи на проширувањето и сакам да го фатиме моментот да Македонија влезе заради бенефициите кои што ќе ги имаат граѓаните. Мислам дека доста ни е 30 години да бидеме тргнете од едно патување. Вие одите на еден ваква постојка за пасоши, тие се поминуваат со личните карти. За жал е така. Вие мора да се мачите да гледате каде има поповолна кредитна стапка, за да мислите колку ќе ја задолжите, тие земаат грантови за секој проект кој што доаѓа. Бенефициите се повеќе одјасни од тоа, не е спорно. Уште едно прашање имам еве до крајот на емисијата. Вие во неколку наврати рековте дека како ЛДП и вие лично сте излегувале со предлози кои што не одат во корелација со тие што ги нуделе, на пример СДСМ или небитно некоја друга од поголемите партии, меѓутоа некој тука ќе пронајде лицемерие, затоа што ќе рече па добро, тие ќе знаат дека нивниот предлог вака убаво звучи, меѓутоа нема да пројде бидејќи нема да им ги поддржат и сега ќе се оправдаат, ќе еве ние понудивме. Не е лицемерие, на пример еве законот за субвенциониран оброк е предлог кој што јас лично сум го работела, сум го пишувала тој закон бидејќи работев во законодавен правен сектор. И тој закон помина со консензуално изгласан од сите партии во парламентот, што значи дека можело нешто да помине. Законот за рамномерен регионален развој
Исто така, тогаш министар беше од ЛДП. Кога помина. Предлозите на ЛДП не се популистички како на некои партии кои што ги гледаме во собранието и кои што излагаат колку ради реда, сепак се одговорни и издржани предлози. Сега јас може после нас имаше за субвенционираниот оброк тера популизам на тоа. Предлага волку да биде субвенцијата толку. Сега јас не сум лицемерна да излезам и да предложам да биде 500 денари, ако знам дека реалниот буџет дозволува да биде 140, 160, 200 парамномерно да расте, но сум горда што таа мерка не постоеше и успеавме како ЛДП да ја излобираме за студентите денес да ја уживаат и е доста користена. Има може да се обратите во Министерството за образование. Нашиот предлог за гласање доверба на градоначалник или отповикување на градоначалник не е популистички предлог, е нешто што постоело до 2002 година и фала Богу беше препознаен и влезе во законска процедура и ги помина амандманската расправа и треба да се стави на седница. Знаете дека тој закон се гласа со двотретинско мнозинство. Јас ги охрабрувам сите политички партии да застанат без оглед на тоа што доаѓа од актуелната власт. Тоа е добро за граѓаните да го имаат тој предлог и затоа и се боравме како ЛДП да го имаат тој предлог. Не гледам каде е популизмот што предложивме да електронска нараквица за жртвите на семејно насилство. Че тоа е возможно. Ние имаме електронски нараквици за системот на пробација, едноставно може да се искориста. Тоа е системско решавање на работите. Напоменав за кривичен законник, напоменав банките не е популизам, па сегда во Европа кога вадите од еден на друг банкомат не ве взимаат едно чудо провизии. Че не може јас ако извадам од една банка на друга банка да ме ушурат. Боже, тоа апсолутно. Парите треба да останат повеќе кај граѓаните и со помош на граѓаните, вас медиумите, мислам дека може да се избоксува, да кажам, народски и таа мерка. Значи не се тоа предлози кои што се, не знам, популистички. ДДВ, викенд без ДДВ, мерка која што беше препознаена и беше Вие зборувате за мерките и предлозите кои што поминали. Јас зборувам за оние кои што не поминуваат. Значи, околу ма јас зборувам дека тоа се реални предлози, а не се популистички предлози, дека но знаете дека нема да поминат. Ако клучната партија во власта одлучи дека тоа нема да помине, вие може да предложите што сакате. Наше ние да предложиме и да лобираме за тоа. Кога еден предлог, еве студентскиот оброк, пак ја се навратам. Тогаш седнавме, ВМРО ДПМН беше опозицијска партија, ние им прифативме одредени амандмани. Нормално е дека тука ќе направите и отстапки од она што вие што сте го замислиле, но да биде прифатливо за сите. Затоа сме во парламентот, да даваме иницијативи и да лобираме истите да бидат усвоени. Јас не сум како некој пратеник што ќе даде без некоја иницијатива која што повеќе убаво звучи за граѓаните, а е неостварлива. Реално и после тоа ќе пишува по фејсбуци како таа иницијатива не била прифатена. Не, едноставно продолжуваме, може да кажеме не е прифатена, но продолжуваме да се бориме понатаму. Може би по X години ќе се процени дека е добро и ќе биде прифатена. Очигледно не види доста со упорност во политичка смисла и секоја чест за тоа. Моника Зајкова, председателка на Либерално-демократската партија, пратеничка во собранието, ви благодарам за вечерашниот разговор. Благодарам за можноста. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Мене лично ми се допадна начинот на кој што разговаравме со господјата Зајкова. Верувам дека и вие уживавте. Утре во 15 часот репризото издание на оваа емисија. Јас ви закажувам нова средба со мене и со нови гости утре вечер во 22:30. До тогаш пријатно.